Ви благодарам. Морам на почетокот да забележам, односно да напоменам, дека сосема се согласувам дека е потребно во Република Македонија да се донесе ново законско решение во делот на Државната комисија за спречување на корупција и судирот на интереси, но она што сега го имаме како предлог закон пред нас е далеку од решението кој што треба да го имаме како финално. Имено на почетокот би сакала да напоменам дека веќе имаме реакција од повеќе страни по однос на самиот предлог на законско решение. Меѓу првите до нас, односно до пратениците, се обраќа и вработените од страна на Државната комисија за спречување на корупција, бидејќи тие, односно статусот кој што го имаат моментално вработените, со носењето на новото законско решение не се подобруваат, напротив, статусот на вработените е во понеповолна состојба, иако и бидејќи нели овој закон треба да биде на ниво на закони кои што се носат во рамки на Европската унија, во тој случај треба да видиме и како е решен статусот на вработените во ваква институција во соседните земји или земјите на Европската унија. Значи тоа е прво нешто што мора да го направиме, е дека во рамки на амандманската расправа, ако стигнеме нели во следната фаза, да се поднесат амандмани на овој закон и да се најде начин да се подобри статусот на вработените во агенцијата. Тоа е нешто што прво мора да го направиме. Понатака, кога се на почетокот се збореше дека ќе се донесе нели ново законско решение, во него се велеше да се подобри, да се вметнат сите препораки кои што се дадени од страна на ГРЕКО. Со самото законско решение кој што го имаме добиено, од 19 препораки кои што вкупно се од ГРЕКО по однос на овој закон, досега се имплементирани само 3, целосно се имплементирани 3, 10 се делумно имплементирани, а 6 воопшто не започнати со имплементација. Во следната фаза мора да најдеме начин и оние кои што воопшто не се започнати со имплементација препораки да се стават во законското решение. Тоа е како втора обврска која што ја имаме. Понатака, исто така, на крајот на септември месец веќе имаше една, не беше јавна расправа, меѓутоа беше дискусија по однос на предлогот законското решение и морам да напоменам дека таму беа дадени навистина голем број на негативни коментари по однос на предложеното законско решение, но исто така морам да констатирам дека во овој предлог закон кој што сега го добивме до нас, наместо да се земат сите коментари кои што се добиени во текот на таа дискусија, наместо да оди законот во подобра насока, правејќи споредба со она што го имавме тогаш на увид, значи зборам на крај на септември, и она што сега го имаме на увид пред нас, се земени понеповолни законски решенија неголи она што беше претходно предвидено. На почетокот, значи, ќе започнам со некој од нив. Она што го кажа и колешката Ана Лашковска, дека мора да се дообјасни во самиот дел за односот на блиски лица, бидејќи и до сега во пријавувањето се, значи, овие се работи кои што ние, лицата кои што сме пополнувале вакви анкетни листови, сме се нашле многу пати во неубава положба, бидејќи треба да пријавиме нешто или не треба да пријавиме нешто. Не е добро дефинирано ниту во самите анкетни листови, пример за пријавување на роднинските врски. Можеби јас имам некој прв или втор братучец во кој што јас воопшто не живеам никако, а треба да пријавам имот ако тој хипотетички има некоја има фирма, или ако е член на некој управен или надзорен одбор, или има, не знам, невладина организација или не знам што све таму. И нема да го пријавам, бидејќи јас не сум во никаков контакт со тоа лице, но од друга страна, ако пак не го пријавам, реално може да си сам на себе да си нанесам проблеми, бидејќи тоа истото соодветно лице не е пријавено. И овдека во овој дел треба да се најде начин да се дефинира подетално и подобро да се дефинира што значи, нели, што е и поимот блиско лице и до кој степен по роднинска линија, по сватовска линија и така натака се пријавуваат во самиот анкетен лист.
Понатака во член 9, а тоа е за статусот, за бројот на лица кои што ќе го содржи државната комисија. Во ова законско решение е 6 члена плюс председател, иако препораката на Греко е да бидат 4 члена и председател, и во претходниот предлог кој што беше на крајот на септември разгледуван, 104 члена и председател. Значи сега ова за малте не еден месец добиваме полош предлог, неголи претходниот предлог кој сме го добиле. И бидејќи, како што кажав, во следната фаза треба да ги испочитуваме и препораките од Греко, овдека треба и да го намалиме и бројот на антикорупционери согласно нивната препорака. Понатаму во делот во член 11 да има најмалку 12 години работно искуство по завршување на високото образование, од кои најмалку 8 години работно искуство во областите на откривање или спречување корупција, владење на правото или добро управување. Јас морам да кажам дека со сите овие критериуми кои што се наведени тука, значи се гледа уште само да не сме го ставиле и името на председателот на антикорупцијата комисија кој што сакаме да го ставиме. Бидејќи во Република Македонија оние лица кои што имаат завршено соодветно образование, значи не можеме да кажеме дека имаат поголемо работно искуство во спречување на корупцијата, како вие ќе дефинирате кој има работно искуство во владење на правото? Како ќе докажете дека има некој соодветно искуство во владењето на правото? Или како ќе докажете со врз основа на која потврда, документ ќе докажете дека некој има добро управување? Доброто управување може да биде и раководител на сектор кој што работел човечки ресурси, ама бил 10 години раководител на сектор за човечки ресурси, за него ќе земете дека има добро управување, бидејќи нели соодветно се го менаџирал секторот. Или пак веќе го знаеме лицето кој што веќе подолго време работи во делот на антикорупцијата во Република Македонија и овде само останува да го допишеме името во заграда. Бидејќи од сите овие критериуми кои што се тука наведени, само тоа произлегува. Исто така е малце куриозитет, бидејќи во сите законски решенија, во било кои други закони ги имаме во Република Македонија, ставаме секогаш да има работно искуство, 5 години работно искуство, 10 години или 15 години, а овека јас не се сеќавам дека негдека има работно искуство од 12 години. Понатаму, исто не ми е јасно во разликата во 300 ИКТС или 7/7 степен за образование за правните науки, ако земеме дека правните и политичките науки да бидат со 240 кредити, а правните науки со 300 кредити, кога и политичките и правните науки се изучуваат на правниот факултет во Република Македонија. И малку е нелогично ист факултет да барате познавање на различни степени на ИКТС. Исто така, не ми е јасно како може да се исто така значи согласно ова, овдека не можат да влезат и лица кои што според мене исто така имаат многу искуство и завршиле факултет во странство, кој што не е правен факултет и не е политички, но има посебни факултети во странство каде што се изучува корупција, каде што се изучува други сродни науки, а во ова законско решение не може да влезат. Практично, вие цело време велите дека ќе ги вратите иселените од Македонија, ама ова е можност за лица кои што завршиле добри студенти кои што завршиле во странство и завршиле можеби факултет за корупција, факултет кој што се изучува студии за корупција и нема да има право да аплицира на овој оглас. И по мене тоа се прави и дискриминација по однос на лицата кои што би можеле да аплицираат. Исто така, овдека велите дека нели, ајде, би се сложила со тоа лицето претходно да не бил пратеник, да не вршел функција во владата, еви да не финансирал политичка партија, што можеби е тешко да се избере, но исто така, кога веќе ги ставаме толку високи критериуми, не ставаме да не бил член порано. Според мене овдека треба да стои и да не бил член порано, односно да не бил антикорупционер. Затоа што ако ставиме дека
нели не е наведено, тогаш повторно ќе кажам, ја оцртуваме личноста која што сакаме да ја избереме како антикорупционер. И исто така, значи ова работа во претходниот предлог кој што веќе се дискутираше беше многу подобро уредена, бидејќи немаше разлика помеѓу 240 и 300 кредити. И сега наместо да добиеме подобро законско решение, добиваме полошо законско решение од претходно. По однос на делот за законите, надлежностите кои што се во член 17, јас дека би се сложила дека треба да се прави проверка на законите, значи кои што се носат, посебно на делови кои што на закони кои што се носат од областа на корупцијата или слични закони со ако тоа е во полза и во корист на подобро вршење функцијата на антикорупцијската комисија. Во истиот член овдека стои дека ја известува јавноста за својата работа согласно деловник за работа на државната комисија. Сметам дека ова не е доволно добро уредено, бидејќи самото уредување со деловник за работа во рамки на антикорупцијската комисија не доведува до доволно транспарентност во работењето. Треба да се најде модул како нели како целокупната работа на ДКСК ќе биде повеќе транспарентна. Понатаму исто така за буџет на државната комисија, ова е една од препораките кои што се дадени од Греко за начинот на финансирањето на Државната комисија за спречување на корупција и со ова законско решение, односно со овој член, со член 21, препораката од Греко на овој начин нема да ја решиме, односно треба да го смениме начинот на финансирање на комисијата согласно препораките кои што се веќе добиени. Во член 25 во делот на барање на податоци од банки и други финансиски институции пристап до бази на податоци, навистина Државната комисија за спречување на корупција не е и не треба да биде истражен орган, туку тука можеби би било подобро решение во случај на сомнеш од страна на Државната комисија да пристапи до соодветната институција која што би си ја вршила истражната дејност, односно институцијата која што веќе е формирана за да врши истражна дејност, да ја врши дејноста за која што е формирана. И толку многу податоци, влегување, навистина мислам дека се влегува премногу во приватноста на избраните именуваните лица, бидејќи барање на податоци за едно лице од сите можни државни институции во државата е навистина правото на приватност на избраните именуваните лица, а ова е спротивно и на многу конвенции кои што постојат и кои што Република Македонија веќе ги има потпишани. Понатака Државната комисија вика со член 26 да повикува лица. Која е целта? Не ми е јасно која ќе биде целта на Државната комисија за спречување корупција да повика лица да може да ги испрашува. И на кој начин Државната комисија ќе одлучува кои лица се добри за да бидат повикани, да бидат испрашувани дополнително за еден избран или именуван функционер. Исто така, во член 31 велите во случај на постоење на сомневање на законско финансирање на политичка партија, Државната комисија по сопствена иницијатива или по иницијатива од било кое физичко или правно лице може да донесе решение за отпочнување постапка за испитување на финансирањето на политичката партија. Ова во превод значи дека секој еден незадоволен член на било која политичка партија, секој еден налутен или вознемирен од било кое решение на политичка партија, може да оди и на Државната комисија секој ден да си поднесува представки за друга политичка партија, за некое лице од политичката партија и во тој случај Државната комисија ќе биде фокусирана само да прави проверки и од представки на потенцијални дојавувачи. Ова е, според мене,
не добро дефинирано, односно можеби би било окей по иницијатива, но треба да се види дали на вистина има сомнеш дека одредено лице или одредена политичка партија има направена било каква ваква индиција. Понатака, во член 38 викате привилегирање или дискриминација во јавните набавки и други договори. Овдека точно се поклопува зошто првата реформа, кога дојде Социјалдемократскиот сојуз на власт, е тоа дека го кине Советот за јавни набавки. Ако ние имавме сега функционален Совет за јавни набавки, денес ние немаше да дискутираме по овој член од законот, бидејќи Советот за јавни набавки беше со точна насока во својата работа, а тоа да ги проверува тендерите пред тие да бидат објавени. И сите оние кои што досега работеле со Советот за јавни набавки, знаат дека лицата кои што беа вработени во Советот за јавни набавки беа навистина професионални и навистина добро правеа проверки по однос на распишувањето на било кој тендер. И ако веќе сакате вакво законско решение, односно ако ставате веќе член во законот, можеби подобро би било да се врати во функција Советот за јавни набавки, а Државната комисија, бидејќи има друга цел, да ја следи антикорупцијата, а не да се занимава со распишувањето и проверката на тендерската документација. Бидејќи за тоа си има друг државен орган кој што е задолжен за проверка на целокупната тендерска документација. Понатака, во однос на пријавувањето на имотната состојба и интересите, колешката Ања Лашковска веќе напомена, но и овдека исто така значи веќе се појави проблем за непријавување на возило и тоа токму од колешка кој што е во сегашниот состав. И самите сме сведоци дека начинот на кој што се пријавуваше, кога што се пријавува во имотните листови, можеби не е навремено, не е добро и треба да извлечеме поука како тоа да го подобриме во иднина. Наместо ние да носиме поголема проверка, односно да правиме подобра проверка што е внесено во имотните листови и со што навистина располага одредениот избран или именуван функционер, ние оставаме да се пријавува, односно да не се пријавува имот, недвижен, подвижен имот, кој што има вредност над 20 плати. Односно имот кој што е над 7.000 евра. И тоа остава простор, како што и сега остави простор за една наша колешка да не се пријави дека си купила нов автомобил, ама мораше да ја искочи автомобилот на виделина кога и беше запален. И некој се ќутевме дека има купено нов автомобил. И ние поучени од овој пример, наместо да внесеме подобра контрола што се внесува, ние правиме полошо законско решение. И претпоставувам ова е, бидејќи најголем дел од функционерите од Социјалдемократскиот сојуз се офајдија сега со многу возила и да не се ги пријавуваат новокупените автомобили. И тоа може да се види и по возниот парк кој што колегите пратеници од Социјалдемократскиот сојуз го имаат пред Собранието на Република Македонија. Исто така, во постапка за проверка на податоци за имотна состојба и интереси, член 92 од законот, тука навистина до сега Државната комисија за спречување за корупција, не велам дека не си ја вршила добра работата, но нема, согласно сегашниот закон, немала функција да прави вакви проверки. Имено има случај каде што таткото пратеник навел дека не поседува личен имот, додека пак синот, кој што е директор, пријавил во својот лист, имотен лист, имотна состојба, пријавил дека има имот од таткото. И ова мора да најдеме начин како Државната комисија да може да ги следи, односно да ги проверува лицата кој што внел, но не само тоа кој што внел, туку да се прави проверка, бидејќи вие веќе располагате со тие бази и не ви треба дополнително МВР, ниту УЈП, ниту не знам банка или било која,
доволно е во електронскиот систем кој што Државната комисија го поседува, а е добар систем колку што ја знам, со внесувањето на адресата на живење и внесувањето на градот и презимето на избраното именуваното лице ви излегуваат податоците за блиските лица во семејството. Значи, заради ова, пак ја кажувам, не се согласувам со претходниот член, каде што вели дека треба да се достави барање до сите можни државни институции во Република Македонија за да се земат податоци. Не, доволно е софтверот кој што во моментот постои во рамки на Државната комисија за спречување на корупција и со листањето на лица кои што се веќе внесени може да се најдат релевантни податоци и за другите избрани именувани лица. Понатака имам и други коментари, но ќе ги оставам на колегите да ги дискутираат. Повторно ќе кажам, најдно, како што веќе кажавме на почетокот, е да се закаже јавна расправа и на таа јавна расправа навистина добро да се разгледа овој закон, пред се да не се заборави на вработените во Државната комисија за спречување на корупција и да не се заборави дека ова не е во моментов единствена шанса каде што треба да ги вклучиме сите можни препораки од ГРЕКО пред да се донесе овој закон. А исто така, значи да најдеме соодветни и навистина практични и применливи законски решенија, бидејќи секој еден од нас, пополнувајќи ги анкетните листови за имотната состојба, се нашол во многу пати во неубава положба, бидејќи не можеме точно да дефинираме, односно точно да знаеме што треба да се наведе, што не треба да се наведе, бидејќи одредени термини не се добро дефинирани. Благодарам.